Почитувани, откако вчера градоначалникот на општина Аеродром Тимчо Муцунски призна дека деталниот урбанистички план за Лисиче е изградба на згради, сега на ред е Државната комисија за спречување на корупција да постапи по овој случај. Муцунски и ВМРО-ДПМНЕ ги имаат сите механизми да го стопираат носењето на овој ДУП, но тие го прават сосема спротивното. Случајот парцели во Лисиче покажа неколку работи. Кога станува збор за ВМРО-ДПМНЕ, граѓаните можат да очекуваат само разочарување. Прво, покажа дека Муцунски е ист како Даниела Арсовска. Пред изборите ветуваа едно: зеленило, стоп за бетонизација, паркови, бришење маркици. Денес, како градоначалник, прави сосема друго: бетонизација, парцели за згради и уништување на зеленилото. И Муцунски, исто како и Даниела Арсовска, за една и пол година не реализираа ниту еден свој проект. Како Арсовска, што ги разочара скопјани, така Муцунски ги разочара граѓаните на општина Аеродром. И Муцунски, исто како и Арсовска, троши илјадници евра за вработување на партиски кадри, додека со 5 милиони евра сака да ја задолжи општина Аеродром, една од најбогатите општини во Македонија. Една и пол година неработење и уназадување на општината. Тоа е учинокот на ВМРО-ДПМНЕ во општина Аеродром. Останаа само рацете во медот. Секогаш кога ВМРО-ДПМНЕ ќе добие власт, ова ќе биде резултатот на истото.